Иако конзервирањето може да доведе до губиток на некои нутриенти, овој процес овозможува храната да остане безбедна и свежа со години. Според нутриционистката доктор Џес Кординг, сардините во конзерва се еден од најдобрите избори, богати со протеини, витамин Д и омега-3 масти, а содржат и помалку жива од другите риби. Сардините се одржлив избор на морска храна, лесни за подготовка и идеални кога свежа риба не е достапна. Маслиновото масло во конзервите дополнително придонесува за здравјето на срцето преку мононезаситени масти. Препораката е да се консумира риба со ниска содржина на жива два до три пати неделно. Сардините може да се јадат со тестенини, крекери или да се додадат во салата, лесен и хранлив додаток на секој оброк. Рецепт на денот: печено пилешко со компири и моркови, едноставен и хранлив оброк кој лесно се подготвува дома. Според нутриционистите, ова јадење е идеален баланс на протеини и природни јаглехидрати, со додадена вредност од зеленчукот. За подготовка се користат парчиња пилешко месо, компири, моркови и маслиново масло, зачинети со природни зачини. Јадењето се пече околу 1 час во рерна на 200 степени Целзиусови, при што месото добива златна кора, а компирите стануваат меки и вкусни. Овој рецепт е не само практичен и економичен, туку и одличен избор за здрава семејна трпеза, особено кога ви треба нешто брзо, вкусно и домашно.